Господина Алагьозовски, изминува уште една година, година која за жал на вистина не беше тешка, со оглед нели на она што се случува во Украина, меѓу и што на нас овде ни навлече на вистина тешка економска криза, па еве ваша оценка со оглед на сите случувања. Како ќе оцените состојбата, односно како ја оценувате годината ваша што изминува? Да. Па навистина 2022 година беше третата поред тешка година, полна со предизвици, се уште ги осеќаме последиците од ковид пандемијата која што бавно изминува, меѓутоа и она со која што се соочивме, формиравме нова влада, само што се формира владата и понатаму и останатите сегменти на владиниот и државниот механизам, се соочивме со на брутална агресија на Русија врз Украина, која што го потресе европскиот и светскиот поредок и не соочи со нови последователни кризи од најразличен тип, финансиски, економски, безбедносен и така натаму. Секако дека и ние во регионот имавме доста предизвици и тие предизвици траат, меѓутоа, она што е битно е дека одговоривме на начин најдобро колку што можевме и дека во таа смисла перформансите ветуваат и покажуваат дека спремни сме да се соочиме со предизвиците. Она што на внатрешен, надворешно политички или регионален план исто така многу непогоди, тоа нели потребата да ги адресираме забелешките кои што ги имаше една соседна земја, членка на Европската Унија, која што сметаше дека нели нашите нашиот степен на почитување на човековите права, особено кон така наречената бугарска заедница, не беа доволни. Така што во таа смисла и нашата дипломатска активност и усвојувањето на така наречениот француски предлог кој што го даде патоказот како да ние ги отстраниме забелешките на таа членка на ЕУ и НАТО и да продолжиме понатаму, мислам дека е уште еден предизвик кој што го разрешивме на начин најдобро што можевме. Секако дека и од аспект на сите овие кризи во земјава се наметна една нова ситуација, значи повторно се разгоре национализмот, повторно се подели народот на оние кои што се за западните вредности, оние кои што се уште мислат дека вредности можат да генерираат диктаторски режими и се соочивме со хибридни закани. Нашата безбедност е постојано тестирана, особено во ова, колку и да изгледа глупава серија на дојави на бомби, но не знаеме кога тоа може да стане и реална закана по нас. Така што, имајќи го сето ова предвид, навистина просто човек да не посака да ја проживе ова година. Меѓутоа, од друга страна, пак велам, капацитетите со кои што нели ги вложивме во кризата и со кои што се соочивме, ни кажуваат дека сепак можеме да бидеме задоволни. Ние од аспект на стратегијата едно општество, тоа е главниот домен на мојата работа при владата, го рестартиравме повторно процесот, се соочивме со низа предизвици поттикнати од кризата, меѓутоа успеавме да сите тела и механизми, делови од државната администрација и системот кои што се занимаваат со подобрување на односите меѓу заедниците за промоција на интеркултурниот диалог, на мирот, на позитивните меѓучовечки вредности, ги ставивме во погон и постигнавме резултати. Тие резултати веќе ги кажуваат и меѓународните извештаи. Извештајот на Freedom House, извештајот на Европската Унија, извештајот на Европската комисија против дискриминација, Советодавниот комитет кој што мониторира Рамковната конвенција за остварување на правата на националните малцинства. Значи, сите тие бележат дека ние имаме подобрување на односите внатре во земјата. Тоа е голем резултат
и треба да продолжиме посветено да работиме, значи, на тој план. Пак велам, многу тешка година, но не ја изгубивме годината, навистина обезбедивме максимален труд, напор и резултати кои што може да се постигнат. Како во 2023 година? Кои се перспективите за следната година? Па, човечки е и хумано е, и дел од хуманистичката филозофија, секогаш да веруваме дека следната година ќе биде добри и дека ќе преживееме. Впрочем, тоа е она што човештвото и го краси. Пандемија имало низ целокупната историја, кризи и војни имало низ целокупната историја, меѓутоа секогаш силите на прогресот поведувале. Во таа смисла и ние очекуваме дека војната во Украина ќе дојде до своја разрешница, и дека крајот на кризите, на акутниот дел од кризите, ќе остане зад нас. Во таа смисла, ние сме подготвени и сме максимално фокусирани на тоа да одговориме со сите сили на тие предизвици кои што новата година ќе ги донесе. Ние стратегијата Едно обштество ја носиме во нос стратешки циклус, тоа ни овозможува да ги реактуализираме вредностите кои што таа стратегија ги кажува како еднаквост, недискриминација, остварување и унапредување на правата на сите заедници и подобрување на интеркултурниот диалог, подобрување на социјалната кохезија, не оставаме никој назад, како што и кажува декларацијата на Обединетите нации, агендата 2030, така што година каде што ќе се соочиме со многу предизвици, но пак велам и година која што уште еднаш ќе ги потврди нашите заложби и ќе покажеме зошто политиките, вредностите и опциите за кои што ние се залагаме се подобри од опциите кои што заговараат нетрпеливост, дискриминација, омраза, насилство и агресивна исклучивост, ксенофобија во политиките.